Министерот за здравство Илир Демири честитајќи го 7 април светскиот ден на здравјето, во писмена порака истакна дека посветено работи на зајакнување на здравствениот систем. Фокусирани сме на зајакнување на превенцијата и раното откривање на заболувањата, порача Демири, посочувајќи дека минатата година се воведени 6 нови лекови за ретки болести, а пациентите со цистична фиброза првпат примија лек. Инвестиравме во нова медицинска опрема со што двојно е зголемен буџетот за оваа намена, а исто така ги подобруваме и условите во јавно здравствените установи преку реконструкции. Продолжуваме посветено да работиме и во следниот период со цел унапредување на условите за работа на здравствените работници. Во чест на денот и председателскиот кандидат Арбен Таравари, кој по професија е доктор, имаше обраќање во Тетово. Unmendoj se duhet ta bisedojmë çfarë mund të bëjmë dhe çfarë mund të afrojmë konkretisht punë të cilët mund të realizohen. Një prej çështjeve të cilët mendoj se duhet ta bisedojmë seriozisht është në pjesët rurale të Maqedonisë ekzistojnë ende vise në të cilët nuk ka mjek apo nuk mund të afrohen shërbime mjekësore. Поголеми плати за здравствените работници и подигнување на свеста за подобро здравје за граѓаните, порача Милена Стеванович од СДСМ, честитајќи го денот. Обезбедивме најмодерни лекови за многу болести кои претходно не ги ни лекувавме. Планот за иднина е да секој модерен лек го добие секој на кој му е потребен, без ограничување и лимитирање на нивните бројки. Добро здравство не може да има ако немаме болници, ако немаме лекови, но ако немаме и мотивирани здравствени работници на секое ниво во нивниот ангажман. Од ВМРО ДПМН денот го искористија да ги скритикуваат досегашните политики на министрите на актуелната влада. Знаеме за штетите кои што на здравството и ги нанесе актуелната власт. Се подсетивме на ковид пандемијата, на страшниот пожар во Тетово, на профитот на Филипче од набавката на вакцини, на статусот на медицинскиот кадар и на уште многу, многу лоши работи кои што спротивно ветува, а не ги реализира. Овој светски ден на здравјето го одбележуваме со намален број на здравствени работници кои поради лошите услови во земјава заминуваат на работа во странство, но исто така голем е бројот и на оние кои белиот мантил го заменуваат со пратеничко столче.